54-годишниот Љупчо Гранчиштанов, главен инспектор во Државниот пазарен инспекторат и обвинет во судскиот предмет поврзан со пожарот во Пулс, почина откако му се слошило во домашни услови, информираат надлежните институции. Гранчиштанов долги години ја извршувал функцијата генерален инспектор и раководел со инспекциската служба во Државниот пазарен инспекторат во периодот од 2013 година до март 2025 година. Во рамки на постапката тој беше обвинет за кривично дело, тешки дела против општата сигурност, поврзано со случајот за пожарот во Пулс. За време на истрагата поминал 77 дена во притвор, пошто мерката била заменета со куќен притвор кој траел околу 14 месеци. Во судницата, Гранчиштанов се приклучил на излагањето на својот адвокат и изразил сочувство до семејствата на загинатите. Истовремено, тој изразил и желба за брзо закрепнување на повредените во трагедијата. Случајот и понатаму останува дел од пошироката судска постапка поврзана со пожарот во Пулс.